Чета пат и јас велам, дали не знам, дали е камено за, во мене заљубен или јас во него. За мене камено е живо существо. Јас со него разговарам, едноставно не може никој да ме оддели од камен. Знаете како е, тоа е љубов према, што велам јас, структурата. Јас сум Сотир Николовски. Вајарство го почнав со самото запишување во средно уметничко. За мене камено е живо существо. Јас со него разговарам. Сега, кога пред да почнам да работам со камено, ги работам со леснотија и со кеф. Станувам уште рано са вали и одма одам кон камен. Едноставно не може никој да ме оддели од камен. Знаете како е, тоа е љубов према, што велам јас, структурата. Втора година јас работив фигурата Тито на Сутијеск. Јас бев средниста што конкурирав, са единствена средниста што конкурирав за бистава за Джозеф Крузел. Таја ева овде кеќе ше моделирам во глина. Сите порачки што ми се правени, дали преку фотографија, дали преку цртеж, едноставно јас ги сработувам во камен. После тоа беа изложувани на сите страни низ Југославија и надвор од Југославија.